што се случуваше, а не дека само ќе не информирате со извештај кој што ќе ги дал сите одговори на ова што се случува. Сега е 16:30 часот, пратениците се влезени за оваа седница уште во 11 часот. Материјалите за оваа седница се испратени претходно. Вие во 11 часот и 6 минути, иако веќе закажана седницата, продолживте со доставување на нови предлог закони, кои што гледам, иако се испратени во собрание по времето одредено за почеток на седницата, а тоа е 11 часот, го дополнувате дневниот ред со тие закони. И сега се прашувам, од кај ви е брзината, стручноста и можноста за закони кои што во 11:06 часот ги пуштате, ги дополнувате на дневен ред на седница, а закони, барања, предлози, интерпелации, информации, референдуми поднесени од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ кај вас завршуваат по 20, 30 некогаш дена на преводи и не знам колку. Значи, законите кои што ВМРО-ДПМНЕ ги поднесува, не можат да бидат ставени веднаш на истата седница, се чека на седница, дури ги имате сместено на една посебна седница за која што немавте кворум да бидат усвоени и ќе чекаат некои подобри времиња, а закони поднесени во 11 часот и 6 минути, иако официјално дневниот ред кој што треба да го утврдуваме и почетокот на седницата е во 11 часот, а се наоѓаат веќе како дополнение на оваа седница за која што чекавме 5 часа и можеби и повеќе за оваа седница. Ја повикувате опозицијата на конструктивност на работа, не повикувате да бидеме присутни, а 5,5 часа ништо не работите. Истото е ситуација и со уставните судии и она што претставува проблем и преседан кој што вие, претседателе, за прв пат во 30 години го правите и вие, претседателке, не знам која беше интенцијата и кој вас ви го даде правото, ама на крајот на денот вие го ставате потписот. Умните глави што ви рекоа дека ова треба да помине и може да помине вака, ве натераа да направите преседан. За тоа ќе зборувам дополнително кога ќе дојде точката, ама навистина, веќе и ако е од вас, премногу е сето ова што го правите во собранието. Немојте да мислите дека тоа не стои некаде запишано и дека овие постапки и овие практики, негативни практики кои што ги внесувате во собранието, дека ќе останат така, ни одбележани, ни приметени, ни казнети еден ден. Верувајте, постапките и овие негативни преседани кои што ги воведувате секојдневно, се нешто што ќе остане запаметено во парламентарниот дом. Ќе зборувам дополнително.